Сака. А претпоставувам за сите. Ово сака да ме гази. Врати го назад. И таму и ваму пет души. Ама е, сака да ме гази, види го, ајде. Па оди си таму, врти си лево. Ама нека го. Е, Бог, не е блокиран. Пуштат коливе, не да ги пуштат. Нека се вратат назад. Ма не, од оваа страна цело време иде возило. А? Види што Ама и ние сме потписници. Ама и ние сме исто 400 луѓе. Ние 400, ние сме 5000 граѓани. Значи, на оваа 5000 граѓани сме ние тука. Како блокираш фирмата? Ти мене ме блокираш. Не, не, кој ќе ни го каже тоа министерот, тогаш. Мене ме блокираш, бе. Како да не викам? Како да не викам? Јас сум потписник на истото. Како бе, ако Па застани тука и ќути. Едноставно нема работа, треба плати да Ќе работиш, да? Значи, право. У 5:30 ќе работиш. Како мајката? Чекај, полека. Како личен на 400 луѓе го гледам интересно? Како личен? Ја имам пари, што не вика веќе. Не вика веќе полека. Имаме полиција, имаме вработени. Ало, не личи. Ова се прати. Три бе, стоко една. Абе да ти ебам таа мајка до пичка, да ти ја ебам која ја. На керка ти уста го дате, па ми, а да ти ебам фамилија до пичка да ти ебам. Се што ти мрда дома да ти ебам. Ајдук! Добар ден најпрво. Почитувани новинари, денес сме собрани на втор мирен протест. Како граѓани на општина Гази Баба, имаме право да ја знаеме вистината. До градоначалникот Борче Ѓорѓиевски доставивме иницијатива со голем број на потписи од граѓани, но сѐ уште немаме одговор на истата. Истовремено, на последната седница на Советот на општина Гази Баба, градоначалникот Борче Ѓорѓиевски кажал дека нема да издадено писмена согласност за отварање на Центарот за зависници на територија на општина Гази Баба. По ова јавно прашуваме, кој ја говори вистината? Министерот Филипче кажа дека од општината Гази Баба е дадена согласност, а градоначалникот Ѓорѓиевски кажува дека нема дадено согласност. Секојдневно против идејата за отварање на Центарот за зависници во општина Гази Баба се приклучуваат граѓани и фирми и сите заедно бараме локалната и централната власт да се откажат од оваа идеја. Како граѓани ќе продолжиме и во иднина да бараме исполнување на нашето барање и доколку е потребно ќе организираме протести на булевари и крстосници и други улици на територијата на општина Гази Баба.